Ovi sistemi su dobri, s ogledom to što okolo UNIF gledate da nema rasfrlovanje, nema smet, znači i drugi komunalni nečistoti. Međutim, mojot apel je do građanite na gradu Skopje da ga čuvat i da ne ga uništuvat, da frlat vnatre, zato to što ima dovoljna količina, znači prostor za da može da ga sobere smetot. Inače, od tije tri kontejneri, dva se za komunalen otpad, a jedan je za plastika, така да има и за пластика, за комунален отпад. Понатака до нив ќе ставаме и звона за стакло, така да бидат комплетна локација со комплетна услуга за граѓаните кои што го изфрлаат сметот и стаклото и пластиката. Значи, заеднички продолжитме во делот на инсталирање на новите подземни контейнери. Сега денеска промовираме нови три локации каде што се поставени. Тоа е во населбата Триангла, во населбата Хиподром и во населбата Ченто. Предходно беа поставени во населбите Автокоманда, Железара и Јане Сандански. Имам одлично искуство до сега, со тоа што јас би упатил апел до граѓаните навистина совестно сите да се однесуваме при користење на овие контейнери и да најавам дека деновие го подпишавме договорот. Повторно за уште една фаза заеднички да реализираме уште на три нови локации заедно со градот Скопје и јавното претпријатие Комунална хигиена. Во моментот работиме на утврдување на новите три локации. Најголем проблем ни се подземните инсталации. Но работиме на терен,